се кол нам во името на Бога, честа и татковината, дека ќе служам верно и честно за слободата на Македонија. Ќе ги исполнувам безусловно повелбите и наредбите на организацијата за доброто на татковината. Ако и напакостам со нешто на организацијата, или ако ги предадам доверените тајни, готов сум да бидам казнет со кама или револвер за потврда на кое што ги бакнувам. Амин. Јас лично бев внатрешен работник, илегален работник, кој сите работи кои иде од организацијата Четници Војводи за разнасување по куќи и каде што, и да се работи друго што има нешто да, за помош за таа организација, тие работи беа возложени на мене и јас ги работев. Не собра, мене еден, Стојко Вилес, два, Никола, три, Ванци, четворите. Народни одбор. Не собра таму четворите. Вие вака ќе праите, што ќе дојте, ќе донесање, ќе испраќате. Вие рече, друг никој. Како ни казва, не учи, не учи, не учи, не учи, значи ние, друг никој не знае. Само вие? А, само ние четворицата. Ако не знаеше власта нас, то... ќе не обесеше. Ами како? Значи тие водите, вие водите на кој? Вие водите политиката. Најдок тоа, шо беа доживи така, како... што беа стиковите, и тури е крс. Они, на срде, и запалија свеќа. И ме терат да се поклоним на секому, преда на крстот се поклони три пати, го бакна крстот, на веќи бакна, и закретва да ми дале закретва, и ним на сите рака му бакна. Од Илинден 1903 до октомври 1941 година овој наш макотрпен народ поминува еден долг пат исполнет со интензивна, неотстапна борба за потврдување на себе си, пред самиот себе и во очите на светот. Тоа е долг, нерамен и страдалнички пат, по чија должина се протега еден цврсто израснат мост, почнувајќи од 903-та и стасувајќи до 41-та, за да ги поврзе тие две најславни дати во нашата историја, за да ги поврзе комитите и партизаните во нивната единствена и заедничка цел на борбата и саможртвата. Знаеш, Илјо, кој идеме со Ивана Алабакот од Венец, од Бугарија, 90 души четници бевме. Так. 40 мина имаме променети турски јалишта, црни вака и со весој. Е, дојдовме Вардар, го поминавме. Во едно село над Велес, Ореовиц. Тука ќе денуваме, па тој Алабакот учител беше. Е, идат попои учители на, да се видат. Арнома истикајле кладе Иван од тие турските алишта. Идеа, идеа, види го стражата, застани тие направени страживе. Дурба, викни му, се стресе еден поп. Иван се сети, стана, а бей, идај вели, идај вамо. Ти е и страх. Стана Алабакот, отиде дури, не знам каде, па тога и се ослободија, дојдо. Е, вечер дента денуваме тука. Так. Вечерта ќе војме ся на нож планина. Нож од планина. Ќе врвиме покрај една станица турска, 20-30 души турци. Тој водачот што не водеше, а бре велит овде, ка турците се многу велит, да врвиме одана,
Върви напред, му вели Тиван. Поминаме близко. Таман отидаме кай тие войводи. Тане Николов, Христо Светков, Петре Ацев от Прилеп. Така. Колко отидаме да се видиме, еве и турците. Бре, стражата викат. Бре, вели, турците идат суарите. И ние, ха, едни тамо, едни тамо. Викне Иван, а бре, огоно, торайте, вели. И ние, ха, со пушките, го фати Меридот. Го фати Меридот, остана турците. И викат, Арабакот и Петре Ацев от Прилеп то е. Пуси прайте. Си направиме пуси едно друго се. Оп, от друго место иде турци. Ао данаде, ао таде. Ао данаде, ао таде. Ама помалку, по 15, по 20 души. Ама ние се направиме веќе ич куршум да не фаќат ино. Е, докај 4 сато, така 3. Оп, гледаме, идат на коњи околу 10 души. А биноколи имаме ние на тројца, на двајца, полно. Погледај со црвени блузи. Тие комисијата талјанска. Имаше комисија, ќе појд на турците, ќе им речи, еј, дур, стига. И дојдо тие, комисијата гледа, гледа, и им рече, 6 сатот рече, немате више право да се биете. Прекратија турците пушките. Прекратија и дојде помош за нас. Помош Иване викат. Тој се откри тамо да си војте рече не ни треба помош. И комисијата се отиде турците три пати. Прррр, целата војска. Прррр, прррр. Три пати куршум и боријата свирна. Ама и ние имаме двајца сигналисти. Свири турците, свири нашите. Свири турците, свири нашите. Утепа од нашите околу 40 души. Немаше војвода кај ним. И остана сами, им дојде од Прилеп, отзади војска. И истепа. Ти што си видел, кажи нешто. И ми додон возни, мага чарич, ти ще земиш от тие човеки, че написано Тузан си го, ти да слама, да ти товарат возните слама да донесеш. И ја ти дете, на 14-та година безстотната, от 19 януари, палетто со боа, 14-та година тера. И одам, там му го дам писмото, тие тасо се ви каше, а там до имаше братко Мита он. Тие тасо. Дедимирицо, там до беше, имаше братко Мита. И одам таму, ми товарија сламата, туриле пушки унатеру сламата, оружие туриле, ми до товарија си пригази вардар, не ток вардар се го зеше, си пригази вардар, си идам, Криволака беше, тоѓе останицата Криволака беше, многу прашина, жешко, многу, тела, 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 патниците на патот работеа и наши, и турци работеа на патот таму. И ми преврати магарите в Лачани, Лачани се ви кажа, тоа едно место. Леле, не можам си го товар, слама. Ајде, турци, поминавам, му вика, Миджо, онде ти ми ти ми предате убаво, што ќе правам, не можам да си го, да се занесам сламата до дома. Ми товарија. Ми бундије, прекачије тоа брзнице, хајде, кај шо ми рекла, осадам па писмо ми да доа, ги донесу и писмото и сламата, разтовари му дом помало, у слепи ѓорал. А донесу сламата. И после то работи, работи додека мајка умре.
разносови писма, али ще ти ми дадат от бракуча, от другото мало да занесам, от тази паламо да донесам, па нещо яде и нещо ми дадат, ще занесам. Оди та наша история, патува од место до место, од човек до човек, и секаде е иста и обшта по тоа што сака да го постигне, а пак толку различна и своја по тоа што секое место и секој човек поотделно го даде за создавањето на таа историја. А ние пак ни наредија нас, што останаме, ни наредија да го сечиме телефонот, од Кулана до Слива, до Слива, до Крушо, да го исече. Кажите, речи до Крушо, али ние до Слива отидем, но Слива го взе до Крушевците там. Го исеко. Ти прашаме ние. И тие сечи старите, а ние го збираме телото. Прво мал на Ѓорѓе Билјановски. Ей, тој дедо мој. И веќе почна сите, значи. Поред. Таку та радна. Ред тамо и некој. Ние пак помладите што бевме деца, да пак ние со ие ге тржни го јота јота и бака стори му а пак некој збери го пак во наклоно го носија. Шумери го скрива. Шумана го скрива ќе симе. Понатака како наредија за жетвата за за жетва на тие веќе наредија уште дента наредија значи заедно. Наредија жетвата. Прво на нива на нашиот тио Копитенски. Јас и Арсена им носев невора. Милош, не знам кој беше другиот, Снопја вардуја. А жетвата беше кај Илигден. Ми на Илигден? На Илигдена ми. И затоа на Илигден. Еми тогај. Тогај како колективно да се жније то тип. Мажите бја крушо. Оја мајкини, оја да мисме да месат, да печат, пак да дојдат кај детето. Така беше. Де кену ја ќе те прашат тебе? Хочи што ко горе се ние бевне восвајан. Као посар ти, кажи. То време кога тргна од Ливана на Трајановска, кумитите со војводите, кога помина низ Пустарека, дали биа сите наоружани, ели пак... Слушај, кога дојдо во Пустарека, онде кај Срцеводо, имаше два казана. Так. И четири јагнија или пет се печија. Во гумно на Павлеско и делја на оделења. По 20, по 30 во гумно на Павлеско. Едно имаше едно дете, околу 15 години, а пушката му беше поголема од него. Со бечвиња. Ама спремано бил во разлија. Спремано, не спремано, дете беше од 15 години, а пушката поголема му беше. Со едни бечвиња така. И го праше Илица Павлеска, ми ти дете рече, и ја рече баба рече. Чура. И покрај тоа што во Илинденското востание голоракиот македонски народ даде се од себе, тоа не му ја донесе долго очекуваната и жедувана слобода. Илинденската епопеја го дочека својот тажен крај. Но Македонија не се помири со таа сурова вистина. Македонија сакаше да ја надрасне таа вистина и продолжи по патот на борбата, бидејќи друг пат за неа не постоеше. Нашиот човек ја започна борбата против новата тиранија, што ја замени турската. Наближа време веќе се одобри гласање на комунистичката партија во преде. Избравме два народни посланика комунистички, во кој влегувам еднија јас и Танас Јелич. Во тоа време, отко завршија, а пред тоа, целата организација, разбира се, начело и јас, по села и градови, по агитација, бевме секаде. Бойкотираме сите демократски и радикални зборови, како, например, Дамјановиќ, имаше еден кандидат таму.
Василија Тарби, сите тие и бойготираме, сите тие избори. Не му даваме ни избор, а и тие нам не бойкотира, али ние не оставаме дури, ни нашиот говорник не се качи на трибината да изговори целта на нашите избори. Марширајки по тој континуитет на борбата, стасавме и до вториот наш Илинден, до 1941 година, кога македонците, здружени со другите југословенски народи, тргнаа во конечна пресметка со непријателите од секаков вид и содржина. На сцената на револуцијата стапија нови генерации, за да ја прифатат од своите татковци и дедовци штафетата на бесстрашните јуриши, но и старите илинденци во таа нова револуција не останаа настрана. Таму дојде јавката да ја дочекува другарката Лена Джунова. Лена Джунова од години. Али во тоа време кога требаше да ме сачека, таа знаеше само јавката што ја носам. И ми се пули оддалеку во јавката. И скоро треба да се разминиме и не може ништо да ми кажи таа. Ама што ме гледаш, реков сестро ти. Ја не сум од овде, да и напомнам да не испуштиме случајо. Ја сум од Прилеп, реков. Ама ја те познавам, рече, по тоа што го носиш, ама што носам ја, ми покажа јавката. И тогаш се осигурив таа дека знај и дека таа треба да ме дочека. Кога знаеш, реков, тоа ја што го носам, што треба, реков, јас да те прашам и што треба да ми одговориш ти. Ама знам, рече, оти ти ќе ме прашаш од каде да поминиш, да појдиш во Обшинскиот парк. Али сега јас не знам како да ти речам. Дали да поминиш низ водно, па да во Обшинскиот парк. И кога рече водно, јас се за водно, јас се осигурив дека јавката таа има побркано и ја задржав, разбираш, со материјалот и го дадов материјалот, го однесе. И закажаме во еден сато, застане да донеси материјал. Во тоа време до еден сато, јас пред време отидов на работа по ова Мара Бунева, близко до институт, сега што е изурнат таму. И туку свирените почна аеропланите. Почна аеропланите. И бега народом и вика мене, ва, мучичко, на мучичко, јас под едно старо балканче, реко, еве, ја не мрдам од овде, не сметам никому. И останав тука, почна бомбардирането таму, разбираш, ме сосипа со земја, али не ме погоди никоја граната. По известно време, дојде свирна одбој, ко свирна одбој, дојде другарката Джунова. Ама кај си реков да сега ти, ами свирените, ами реков зано свирените, еве, јас пред свирените на еден сато сум тука. Е па оди реков, каво материјало, оди земи го материјало, та на место да донеси материјало, донесе одговор таму, рече другарите, од покрајниот комитет те викаа таму да направи еден преглед на тебе, како ти шо, море, ништо немам реков, нека не, нека прат материјало, нека го спрема. И стварно отидов до таму, му кажемо ти, ја неам ништо стварно повредено и го спрема материјалот, ми го донесе другарката и некоја храна. Утрето која разбираме, мара нас во затвор и си заводиме, ти ме запрчаа. Доодам во затвор да носам јадење, носи ногу пати, вики, носам моја. И ме зрушија во бугајата ме одија. И шо прав се, првиот пат само ме питаа. Јас викам, носам. Вториот пат ми е зекош, ниста ме занесува при началникот горе, у затвор. При началникот ме занесува и ми вика началникот, што ти е мараната, за какво ти е тебе мараната, за какво носиш? Викам, ми е за пар, викам. Што ти е? Па, кажуе, така ми рече памет. Да викам, свое, далечно свое ми е. Мајка ми била порано во Акуманово. Па после тук ми готино и тоа, по тоа сме своја. Да видиш, искаш да видиш. Не ја познавам, викам, мале, од дете още не сме вишло, не. Каква таа ваква, таа наква, таа безобоа, како се вика, куманиста, тоа не е убаво, тоа секако веќе. Најгарни такво.
И аз викам, човеку ме не изкажи ми, човеку ме не свикам, да знам. Оти лошо ли е това? Па лошо е, какво не е лошо ли това? Па лошо е. Ами кажи ми, викам, аз запалено съм, попетлява ми дава майки, викам. Как си е нашла майки и как си е нашла на пазарче, човеку. Аз си купую такво, едно зеленчук от пазарче. И она вика, не е она, и ми вика, ако сакаш да ми услужиш, попетлява ти те дам, я по-сиромашка съм. Се лечам, тук съм дойдена, викам, за това. Сакам да знам. Да ти носам. Дай ми петлева и тебе ти носам, викам. И за тебе ти носам, му викам нему. Е, каква? И знаеш, и ме мачи и ме спущи. Ми спущи, ми я взе корпата. Она Маронатът си била много тепана. Тепана, осмодена, все несвестници. Аз не са, не свест, аз не са, аз не свест. И вла, шо те пали по ноице, все това ноице ще отекли кръвови, сукната сета и сечена. Во отдея ще отеква кръв, блузата сета, купчиня кръв. После такова изима лищата я пере, я пере. И ка, ми спущи я сега да си водам дома, право дома ще ме пана. Ще ме онадат. Но съм со мене лични карти. А дома е страшно. Дома е вие Боян Българанов. Дома е Бан Андрея. Всички ги онадо. Не бия си мисла. Ще ми одат по дирто. И си пана преко вадър. Айде, дори битва за там му изгина на во агенти. Оза не се па идат по мен. Оза не се па идат по мен. И си пана преко моста и там му изгина. Кога се врати, вики Злотски на се врати. И вика така и така, жорче толкова. Мървака и вака и вака, реко. Остерико, да би си дошла право дома, да си дошла право дома и како ягно ке ни изфатява, вера. Ова беше последниот окупатор, што се шепуреше и парадираше врз македонската земја, ако и посредствата и целите не се разликуваше од предходните. Македонците и него лесно го прочитаа и го поставија на неговото вистинско место. Удолу, да не кажа подробно, избега удолу и вати в шумата вата. Ота де знаев веќе посоката каде одрев. И от тука избегав и водрев отидов. На патот видов еден со пушка оружен, ко преводја патот што е за цер, од круша за цер. Чеки ли го ќе вида кој. Се скрив во шумата, помина тој. Беше бил куриерот тој што носеше поштата за цер во на војската, така. Таму беше војската. И му викнав ја. Стој, реко бре. Тој почна да шекокај, да бегат лево, десно. Стој, не мрде, ќе те отепам угел. И виде, не виде, застана. Како е, бре, момче, рече? Тој бугарин беше бе. Кај ој, бре, му вело? Ода, вели, пошта носа на војската и во общината, во цер. Од кај си му вела, бе? Јас су българин, бе. А бе, ти българин, реко, ако си, реко, шо си бара вовде во Македонија? Су беден човек за парче леп. Па овде, реко, колку има јавници за парче леп шо би слугали. Ти да си ојш во Бугарија, реко, му вела. А, вовде не е твоето место. Добре, велич, ше си понесал ставката. Фрли ја пушката, реко. Ја фрли пушката. А фрли торбата. Ја фрли торбата. Пушна да плаче. Ама, момче, вели, немој да одговарам. Јас су беден човек, вели, да ми страдат, мам, децата, вели. Знаеш, вели, реков, како ќе му кажеш на началникот. Да не и бијат, реков, овие другарите наши чудат. Да му кажеш, јас су тој и тој. А, денеска имав покана, ма, не ода, ќе бегав шума, реков, и ја. Кај друзите, кај моите другари. Ко по мало време гледаме идит војска, бугарска, од 200 души. А ние бевме 51 човек. Иди војска, а тој другарот, ја од кај што идеше војска, гледа, тој кон мене вака. Што може да биде тоа на сега, реко? Кога се заврте, не знам рече. Иди ти водеше еден поручник бугарски и заустави тука и не поздравуват партизански. Здравејте, другари, вика. Ова војска, велит, на ваше расположение е ноќеска, вика. Кај што ќе ви треба стража, патрола, то си е ваша работа, вика. Вие сме по голема власт, велит, не може да ви наредува вас, вика.
Јас и вика, е, баго мајката, ние сме биле по голема власт. И така, дојде војската и направивме четворки. Еден од нас, тројца војска бугарска. И цела ноќ одиме низ град. После полноќ во два сатот, одма викат политичките затворници в комитет, па се образува комитетот тука одма во участокот. И дојдам на ние, што му и да видите, ја му ја, Ѓорѓи Марков се викаше тој другарот. Викат, уште една угорница имат, после рамно нема тичи. А, ја вам не мајче. Сега, викат, участокот број 150 души полиција. Треби да ја безоружаме ние, ноќеска, не војскана, ние, лично. Отидавме таму, го обсадивме тоа участокот околу, зедавме 4 митролези од тука, имаше какво сакаш оружје, веќе што го обсадивме, викнавме долу оружјето и однатре се јави началникот, дадено господине, викат, само лошо да немат. Ко дадено господин, викат, немат денешната власт, викат. И не зна рече како да го означа, тој началникот однатре викат. Револуцијата на југословенските народи, во која што македонскиот народ си најде полноправно место, го извојува својот победоносен крај. Пред измачените и ограбени македонски села и градови се отворија нови патишта за нов ослободен живот, се издиши робјето и по петвековната темнина ги сврте очите кон сонце и виделина. Тој што до вчера беше газен и обезименуван, понижуван и несогледуван, ја зема власта и слободата во своји раце и се уште неуки и неопитен, многу добро знаеше како и што да прави понатаму со неа. Ко дојде веќе ко се освободивме, одборници, ние народни одборници. Ко го донесов камионот, а и мие да беше. Наш. Ваш. Mm-hmm. Го складиравме овде во Кутјерчен од парата. Само ние четворица. Знаете. А што имат и како имат? Друг никој. Теклаеме стража, велиме овде само не вите бе внатре влагане. Затворен, заклучен. Само овде ќе стоите и да не дојте некој во куќа. Ама што има? Што сака нека има? Ти знаеш, овде стоите. Што сака нека вие, ти овде стоите. Ди си тук. Да. Добра, дојде војне. Ко дојде војне, а вече каде е, склад, јаде. Тоа се тие наши луѓе денес, од Пустарека или од Ваташа, од Прилеп или од Брезово, од која и да е рамничарска или планинска населба. Наши обични секојдневни старци, што бавно, од ден на ден, догоруваат во сладкиот дремеж на својата анонимност и што поништо не може да се распознаат дека се тоа оние силни, несопирливи младичи од првата деценија на ова столетие, кога по цена на собствените животи го запалија слободолюбивиот огин во Македонија и кој истото тоа го сторија уште еднаш пред 2,5 децении, за да го доизградат вечниот мост што ги врза двата Илиндена, двата најголеми дена на македонската историја. Затоа денес, кога ќе ги сретнеме овие наши старци на некоја пензионерска клупа во градот или насело, стуткани на сонце, да не заборавиме дека во секој од нив се крие по еден борец.